Денес на градоначалниците на 35 општини кои што се денеска тука присутни, им предаваме проектни документации за изградба, рехабилитација, санација или реконструкција на локалните улици. Со тоа ги решаваме проблемите со кои граѓаните секојдневно се соочуваат во местата каде што живеат. Некаде тоа е кал за време на дожд по улиците, на друго место граѓаните мора да одат по коловоз, бидејќи нема тротоар, на друго место е небезбедно за нивните деца да стигнат до училиштата. Тоа се проблемите кои што власта со овие проектни документации и градоначалниците ќе ги адресираат и решаваат во следниот период. Ова предавање на проектна документација носи убави вести, јас би се осврнала и би набројала неколку. Околу 1400 деца што учат во Основното училиште 25 мај во Газибаба ќе бидат побезбедни, затоа што се предвидува реконструкција на улицата пред него, пред училиштето, да се изградат тротоари, како и да се утврди безбеден режим што ќе го смири сообраќајот. Се предвидува намалување на брзината на движење на 30 километри на час со вештачки изадености, или што ги викаме лежечки полицајци, и вертикална и хоризонтална сигнализација. Посебно ми е драго што општина Газибаба во населба Хиподром 2 добива целосна патна инфраструктура, која ќе ги поврзе новиот и стариот дел, проблем кој што чекаше подобро утро повеќе од 16 години. Сега граѓаните нема да имаат потреба да се движат со километри за да стигнат од еден до друг крај на населбата. Ќе се работи на клучните улици Никола Киров Мајски, Пекшевска и Жан Жорес во должина до 3 километри, со што ќе им се овозможи на жителите директно поврзување на двете населби, со што ќе претставува една инфраструктурна целина. Посебно сум горд што децата кои што живеат подалеку од Основното училиште Вера Јосиќ повеќе нема да имаат потреба да патуваат со километри да стигнат до училиштето. Исто така за жителите кои го користат јавниот превоз, лесно ќе биде достапна последната автобуска линија 50, а побрзо ќе стигне и до трговскиот центар. Едноставно, сега граѓаните лесно ќе можат да циркулираат низ сопствената населба. Особено сум среќен што конечно новата населба Хиподром 2 ќе се поврзе со останатиот дел на населбата Хиподром 1 и што побрзо ќе се приклучи до центарот на градот, проблем кој што тлееше повеќе од две децении. Со овој проект се става крај на отсечените населби, една од други, кои чека нивно поврзување речиси две децении. Со ова секој ќе може да стигне до посакуваната дестинација во секоја населба брзо и ефикасно. Паралелно, улицата Али Авдовиќ пред Основното училиште 25 мај ќе биде побезбедна за учениците и за сите учесници во сообраќајот. Проектот кој што партнерски го работиме со владата, каде што ќе се вложи во општина Газибаба близу 1 милион евра. Во името на сите градоначалници, ви благодарам за помошта вам, директоре, министерке, кои што излеговте во пресрет и навистина ова ќе даде посебен импакт на сите општини кои што конкурира на овој грант.